На непол месец пред стартот на новата учебна година, наставниците најавуваат бојкот на наставата. Бараат државата да ги покачи платите во основното и средно образование. На ова барање се повикуваме како резултат на растот на цените на производите кои се користат во секојдневниот живот, како и на растот на просечната плата која е многу повисока од платите на вработените во образование. Во спротивно, ние наставниците од наставнички пленум би биле приморани да се организираме и да го покажеме јавно незадоволството. Наведува наставничкиот пленум во барањето испратено до Министерката за образование и наука Мила Царовска. За намерата од наставничкиот пленум ги известиле двата синдиката за образование, СОНК и НСОН, од кои побарале поддршка за барањата и намерата за бојкот. Бараме од синдикатите да го поддржат бојкотот на наставата кој го планираме за септември 2021 година. Сметаме дека синдикатите имаат најголема одговорност да ги штитат и унапредуваат правата на вработените и по тој повод очекуваме да не поддржат во нашите барања и заложби. Наведува наставничкиот пленум.